Проширувањето со овие држави е предуслов за стабилна, просперитетна иднина на Европа. Одложувањето на почетокот на преговорите со Северна Македонија не е разумно. Не само тоа, туку е политички грешно и е морално грешно. Со ова се поткопува авторитетот на Европската Унија. Јас како претседател не можам да зборувам од името на владата, но ќе кажам дека словенечката влада ќе направи сѐ за да се деблокира процесот во текот на нашето претседавање со Европската Унија. Им посакувам сѐ најдобро на Северна Македонија, Албанија и на сите останати, затоа што ова е наша заедничка цел. Господине претседател Стево, следната недела ќе одам во Бугарија. Јас, премиерот и министерот за надворешни работи ќе направиме сѐ што можеме во текот на нашето претседавање, доколку можеме да го деблокираме ова прашање и да овозможиме и Северна Македонија и Албанија да започнат со преговори за членство.